Во Пробиштип во тек е реконструкција на улицата Гоце Делчев, која се наоѓа во централното градско подрачје. Градоначалникот на општината Тони Тоневски вели дека на оваа централна улица ќе се изгради нова атмосферска канализација, ќе бидат изградени нови тротоарни површини и комплетно ќе биде асфалтирана. Проектот го добивме како донација од страна на Светска банка за претходно успешно реализирани проекти од Светска банка. Вредноста е околу 2 милиони и 800 илјади денари. Меѓутоа, паралелно со овој проект, односно во продолжение на оваа улица, ќе се гради и еден паркинг простор во вкупна површина од околу 350 метри квадратни, за околу дваесетина возила, пред се да ги користат оние родители што доаѓаат и ги донесуваат дечињата во детската градинка. Рокот на изградбата на една од најфреквентните улици во Пробиштип е 4 месеци, но Тоневски вели дека очекува изградбата да биде реализирана порано од предвидениот рок. До крајот на градежната сезона, согласно програмата, ќе се работи и на соседната улица Црн врв, за што општина Пробиштип ќе распише тендерска постапка за реконструкција на оваа улица.